Тоа беше Андријана Јаневска со една прекрасна неизина балада, се надевам дека ви се допадна, а сега ние продолжуваме понатаму, време е за првиот разговор, односно за моите први гости. Со мене во студиото е представник од Сдруженијето Хуманост, тоа е Ивана Стојановска. Ивана, добро ни дојде. И обучените лица за пилот проектот, асистенти за грижа на стари лица во домашни услови. Господјата Тања Наковска, господја Тања, добро ни дојдовте и вие. Добро ден, најдов. И господјата Љубица Јовановска, добро ни дојдовте и вие. Да, добро најдов. Драго ни е што сте мои гости и што ќе можеме малку повеќе да разговараме за она што го работите, нели, во невладината организација Хуманост. Иван, ајде малку повеќе да не запознаеш и мене и нашите гледачи со тоа што работи ова здружение. Така, Сдруженијето за напредување на условите за грижа на стари изнемогнати лица од Скопје работи активно за подобрување на условите на старите лица преку развивање на формите за воинституционална социјална заштита, односно преку развивањето на сервисите за домашна нега. Во рамки на Сдруженијето Хуманост во последниве неколку години се реализирани повеќе проекти, меѓу кои би ги издвоила во оваа прилика сервисот за домашна нега кој што го работивме во 2009 година, како и истражувањето кој што го правевме во 8 општини во градот Скопје. Овие два проекти кои што ни се поклучни во однос на останатите ни дадоа основа, односно стекнавме искуство дека ни е потребен добро обучен кадар за да можеме да ги спроведеме, да ги имплементираме тие сервиси за домашна нега, поради пред се дека се работи за специфична професија, дека не е едноставно. И токму затоа го реализиравме пилот проектот асистенти за грижа во домашни услови, за кој што денес сме овде да го промовираме, зашто заврши пред една недела заедно со првите асистенти за нега во домашни услови. Така, како дојде до реализација на овој проект? Сдруженијето Хуманост беше избран како понудувач во рамки на Европскиот твининг проект да даде концепт на обука кој што ќе ги опфати повеќе модули кои што се потребни за да се стекнат со професионални вештини идните асистенти кои што сакаат да работат. Меѓутоа во тој процес ние не бевме сами, ние дадовме понуда со предлог проект, ни го одобрија, меѓутоа во целокупниот процес кој што започна од ноември 2012 година бевме под постојано водство и менторство од страна на странски експерти кои што ни помогнаа да направиме пилот програма која што ќе биде налик или во чекор со европските стандарди. Така, ќе ни објасните ли накратко што фаќаше овој пилот проект? Така, пилот проектот, како што напоменав, започна во ноември со подготвителните активности, меѓутоа главните активности започнаа од месец февруари, каде што се започна со 4-месечната обука за негователи и тоа се состоеше од теоретска обука, практична обука и обука на работно место. Теоретските обуки се спроведува во рамки на Сдруженијето Хуманост, додека пак практичните обуки и обуката на работно место се реализираа во домот за стари лица Терзија. Така. Која е потребата од реализација? Република Македонија демографски старее и не само тоа, во Република Македонија немаат доволно сместувачки капацитети за луѓето кои што им требаат помош да бидат институционално згрижени. Во Република Македонија 0,3% се постои капацитет за да се бидат сместени само 0,3% старо население, меѓутоа според европските стандарди тој процент би требало да изнесе од 3 до 5%, оттаму и потребата за да ја развиваме овој вид на нега, како и истражувањата кои што сме ги правиле во рамки на Сдруженијето Хуманост окажуваат дека старите лица пред се имаат желба да останат колку што е можно подолго во своите домови. Меѓутоа и оно што покаже самата реализација на овој проект дека постои заинтересираност кај лица да се занимаваат со ова на ниво на професија. Постои лица кои што се заинтересирани да помогнат на старите лица. Така, тоа се лица како и нашите денешни гостинки. Господи Љубица, еве со вас ќе ве запрашам, од каде мотивацијата за учество во обуките? Па, мотивацијата да почнам со хумана работа се појави поодамна. Имав некоја случајна можност да присуствувам на состанок или конференција, не знам, и сега не се сеќавам што беше, на македонската платформа во борба против сиромаштија. Таму добив впечаток дека многу луѓе имаат потреба од некоја си помош. А и видов дека многу луѓе и пружаат таква помош. И сама си реков дека
може би во некоја прилика ќе гледам и јас да се приклучам, да помогнам на тој што му треба мојата помош. Меѓутоа не знаев како, која помош да ја пружам. И се случија работи непланирани во животот. Останав слободна, имав доста време и во тој момент се појави огласот баш за оваа обука, за овој проект. Го прочитав и реков, сигурно е тоа што мене ми треба и што сакам. Се пријавив на огласот, поминав првиот круг на селекција, втор круг исто на разговор, на интервју и јас почнав со оваа обука. Почетокот малку и се уплашив, да ви кажам. Од самата работа или? Од она дали ќе успеам да го примам, да го научам, затоа што мојата професија е сосема друга од она што Треба да го сега го стекнав и што треба да работам. Така. Меѓутоа со текот на времето, на обуката и со упорното залагање на сите наши ментори кои професионално си извршија својата работа, своето знаење ни го пренесоа, така да на крајот, кога веќе дојдовме до тие знаења да бидат проверени, сватив дека не е ништо тешко ако се сака и ако се има цел. А целта моја се оствари, мислам дека и ќе се оствари, дека ќе пружам помош на тој што навистина му треба. И ќе пружам среќа за да бидам и јас среќна. Така. Инаку во домот имаше многу благородни лица, стари лица кои што ми оставија впечаток и дека она што јас тогаш успеав додека се обучував да им го пружам, тие го примија со голема среќа и задоволство. И тоа ми даде уште поголем поттик и мотивација да ја работам оваа работа. Така. Господје Тања, ќе може ли вие да ни кажете која беше мотивацијата за да се пријавите на обуките? Па мојата мотивација беше пред се хуманоста, што сум како хуман човек. И ова работа треба да ја носиш натрево до самата себе, за да ја сакаш. Го видов проектот на веб страна, се пријавив и така ми се пружи шанса за да можам да се обучам и да запознам прекрасни стари лица кои се премногу емотивни, премногу емпатични за нас. Се соживуваме со нив. Верувајте, кога се разделивме, кога заврши практичната обука, се расплакавме и тие за нас и ние за нив. Така, кога сме веќе нели кај обуките, со кои вештини се стекнавте? Па вака се стекнавме со 6 вештини кои се сведени во 4 нивоа. Така. Помагање во одржување на домот на старите лица, помагање во извршување на секојдневните активности на старите лица, примена на ергономски медицински принципи во секојдневните активности, спроведување и примена на правата заштита, психолошка и социјалната поддршка на старите лица. Така, ке може ли да ни кажете како течеше обуката? Господје Љубица, вие поделите. Па прво имавме теоретска настава. Така. И паралелно потоа идеше и практичната обука. И кога ги поминавме сите тие модули, и на крај имавме и работа на работно место. Тоа значи дека ни беа доверени корисници, стари лица во домот Мери Терзиева, корисници, мислам, тие се многу благородни луѓе, не можам да ги речам корисници. Тие заслужуваат поголема грижа, поголемо внимание. Знаат тоа да го искажат, да искажат голема благодарност за многу малку што ќе им биде пружено. И што, како што кажа и колешката Тања, на крајот кога завршивме, ни беше и нас жал и нив, и дека се разделуваме. Меѓутоа се надевам дека пак ќе се видиме. Ќе се видите повторно. Така.
Тања, вие? Јас пред себе сакала да, ако може да си дозволам сама на себе, да имаше еден дедо во домот, морам да го поздравам, дедо Бране, кој толку голема љубов ми даде, голема поддршка. Таков човек до сега, верувајте, ако е старо лице, толку е прекрасен и не даваше воопшто да му помогнеме. Секогаш кога ќе требаше да го средуваме, да го бањаме, секогаш велеше: "Седни, Керко, први да си направиме морбет, после ќе работиме." Верувајте, сите стари лица се таму прекрасни. Прекрасни. Да, кога веќе спомнуваме, да го спомнеме и дедо Джеват. Дедо Джеват исто, да. Тој секогаш кога ќе дојдевме ќе го прашаме како си дедо Джеват, а тој ќе каже како можеме да видиме штом вие ни дојдовте, радосни сме и весели сме. Прекрасни сте. Прекрасни сте, ми го разбавувате животот, да. Потоа господја Фатиме да ја спомнеме. Ничо. Рајна, исто таа со душа не чекаше, да. Анđелина и многу нека проста сите што нема да ги спомнеме, меѓутоа сите беа прекрасни. Еден голем поздрав Да, до поздрав сите. за сите ни. И пак не жим праќаме не знам која камера. И поздравуваме сите, се надеваме дека ќе не видат. А исто така морам да кажам и голема благодарност за нашите ментори. Јасмина, Зорица, Сашко, сестра Баја, Ивица, Бојан, Лиле, Данче, Бети, Вики, Оливер, Весна. Мислам дека никого не заборавив, да. Се трудеа и нивниот труд нека биде сигурна дека се исплатеше. Ние се стекнавме со знаење, со вештини и го имаме голема самодоверба дека нашите пружени услуги на некого многу ќе му значат во животот. Така. Овде предлагам, вие донесовте и фотографии од самата обука, нели, како течеше сето тоа, па ќе ги замолиме од режија да ни ги пуштат фотографиите, за да ги прокоментираме малку и нив и вие да се подсетите како било и што сте работеле со постарите лица. Значи ги понесете од таму едногово искуство. Да. Така. Еве, почнав фотографиите, да, тоа е веќе во домот Мери Терзиева. Така. Тоа е нашата колешка Јувица, најмладата, мислам дека беше во групата асистенти. Најмлада. Ова веќе практичната обука од модулот 5, од модулот за поддршка на старите лица во световите активности. Фатиме што ја спомнав, да. Дедо Джеват што ги спомнав. Така, ние се извинуваме што не се подред сликите во однос на тоа како течеле самите активности, меѓутоа ќе ги прокоментираме. Не е проблем. Така. Да, ова е Ѓорѓи. Да. И Јанче, нашата колешка. Еве го Дедо Джеват. И Катерина исто наша колешка. Овде сме на теоретска настава, да, работевме. Првиот ден на обуката, кај што се веќе се запознаваме. Ево, работа во групи, работилници. Имавте работилници, значи во групи работевте, така? Можете една фотографија. Пред да се почне со самиот тренинг, имавме обука за обучувачи, ова фотографија од тоа, значи лицата кои што работат во домот за стари лица Терзиева, пред да почнат да испорачуваат обука, они беа на обука за обучувачи. Така. Понатаму. Исто теоретската обука. Првично кога почна обуката, прво бевме изненадени, затоа што единствено нешто што ни беше дадено како рамка е тоа дека треба да испорачаме 480 сати обука, односно 80 дневна обука, и ние првично леле што обука ќе биде тоа, и се исплашивме, а сега ствари не е криво што не било и 160 дена. Толку се преврзавме како група. Ова веќе комисијата. Значи она што заборавивме да го напомениме е дека самите лица Да, имавме. Ролплей имавме, да. Самите лица имаше и проверка на нивното стегнато знаење, овие фотографии може да се погледнат. Ова веќе е на денот на самото сертифицирање, кое што беше на 21 јуни. Така.
Имаше теоретско полагање, имаше полагање за студија на случај, имаше полагање пред жири комисија со представници од Министерството за труд и социјална политика, од Центар за образование на возрастни, од друга приватна установа за стари лица, тоа е Жана. Ни беше во посета и евроамбасадорот Иво Орав, да. Одржавме мал прес за да ги запознаеме граѓаните со самиот проект кој што се имплементира, што пред се работи за прв проект од ваков вид кој што на крај резултира со добри резултати. И се надевам дека ќе ги воспоставиме како стандарди. Так. Секој ден кој што ќе сака да се занимава со оваа работа да треба да помине на ваков вид на обука. Така. Еве Ивана, со вас ќе започнам. Какво искуство би понеле вие со вас од целата оваа обука и од проектот? Јас имав честа да раководам со еден тим кој што иако беше составен од лица кои што доаѓаат од различни професии, кои што си носат во себе различно искуство, различни возрасти пред се. Значи, буквално од различни места од Македонија. Имаше и од други места. Значи проектот е низ цела Македонија. Она што јас ќе си го понесам е тоа солидарноста која што успеавме да ја наметнеме во групата до тој степен што сега, затоа што по завршување на обуките ќе треба да стартуваме и со работа на терен, односно да ги ангажираме овие лица во домашни услови. Иако се работи за лица кои што се повеќе години невработени, кога доаѓа ред за нивно ангажирање, таа солидарност која што е помеѓу нив, кој лица да се испрати на терен. Значи се гледа дали од која општина е, дали му одговара. Пред се мислам дека работевме со една огромна колегијалност, со една огромен тимски дух, што се поддржавме едни меѓу други. Јас буквално бев како нивно дете, иако има функција да ги координирам. И фала им на нив, мислам на сите тие 11 луѓе кои што направија да сватам дека од проектот секогаш може и нешто повеќе да излезе. Така да се научи нешто едно благодарам не е ни ништо во споредба на тоа што ние го воспоставивме на ниво на група, на ниво на тим и покрај тоа што проектот заврши, ние сме во секојдневна комуникација, си имаме Facebook група кој што се поздравуваме секојдневно. Така да јас се надам дека ќе имаме можност во иднина и другите и останатите учесници кои на самата обука, односно останатите асистенти за професионална грижа ќе имаме можност јавноста да ги запознае. Така. Госпожа Љубица, вие какво искуство би понеле? Јас исто прекрасно искуство би понела. Прво, тоа што се стекнав со сосема нови знаења, техники и вештини за пружење на помош, односно да се бавиш со хумана работа и да му пружиш потребна нега на оној што најмногу му треба. А со тоа ќе бидеш од корис и на семејството. Не само на корисниците на нашите услуги. Исто така би понела прекрасни спомени од дружбата со моите колешки асистенти и ќе се сеќавам секогаш на оние ролплееви што беа, имавме глумци, критичари и така се шалевме на своја сметка. Па имавме и дружење на кафе надворот на ставата и се надевам дека и понатаму ќе се дружиме и ќе си помагаме во извршување на нашите, се надевам, работни задачи како асистенти. Така. Господја Тања, вие какво искуство ќе понесете? Сите ве прашам за тоа. Исто и јас, Љупче кажа се што требаше. Така. Од се по нешто ќе си поднесам. Пред се благодарност од Ивана ќе си ја понесам, како што кажа свое дете. Од сите ментори кои беа прекрасни, од колегите, асистентите, бевме сите како едно семејство. Од почетокот се мислевме како што ќе биде, не се познаваме, но со текот на многу краток период станавме премногу блиски и бевме еден прекрасен тим. После од домот пред се ќе понесам сите стари лица, персоналот кои беа сите прекрасни со нас. Од се по нешто. Прекрасно сте си повиделе. Прекрасно се повиделе. Така, предпоставувам дека нема да биде тоа, дека нема веќе да ги заборавите тие лица, дека можете да одите да ги посетувате и понатака. Секако да. Ќе се дружиме и понатака.
Така. Ивана, кои се наредните чекори, пред крајот на нашиот разговор, накратко, кои се наредните чекори на вашето здружение Хуманост? Така, она што сакаме да го направиме надвор од промовирањето на овие лица кои што веќе се обучени за професионална грижа на нега на стари лица, сакаме да воспоставиме соработка со Агенцијата за вработување на Република Македонија и да го понудиме овој сет на обуки, кои да бидат дел од активните мерки за вработување и се надеваме дека ќе успееме во тоа, зашто она што ние од кога го започнаме самиот проект видовме дека има голема заинтересираност не само од лица кои што сакаат некакво домашно условие, меѓутоа од страна на лица кои што се заинтересирани да пружат ваква нега, затоа што досегашното искуство ни кажува дека ова беше базирано до сега на волонтерска база, на неорганизиран начин, така да искрено се надевам дека ќе успееме да го наметнеме како ниво на професија и дека сите идни асистенти ќе треба или ќе имаат можност да ја посетуваат ова обука. Така. Дами, јас ви благодарам за денешното гостување. Овде е крајот на нашиот разговор. Се надевам дека понатаму ќе се дружите и понатаму со лицата кои што сте ги посетувале и кои што сте работеле со нив. Фала ви и на вам и се надевам дека многу наскоро по друг состав ќе бидеме дел од вашата прекрасна емисија. Се надевам и јас, со нетрпение ве очекувам и во наредна емисија. Ви благодарам уште еднаш на сите три за гостувањето, а ние одиме понатаму, почитувани гледачи, следува сега кратка пауза, па потоа се враќаме повторно назад во студиото и за останатиот дел од емисијата.